poštovani građani, na ovije izbori ne glasame za partiju. Ovije izbori nese bitka pomeđu dvajca lideri. Ovije izbori se bitka za život. За живот на граѓаните во Република Македонија. Нам ни треба стабилна иднина и стабилни луѓе, кои ќе ја водат Република Македонија напред. Не ни требаат луѓе како Груевски и како Тодоров. Тие 10 години го уништуваа секој сегмент на Република Македонија. Јасно е, со нив нема иднина, нема стабилност. Не ни треба нови 4 години на лажење на македонските граѓани, на крадење на собствениот народ и на малтретирање и на понижување на Република Македонија. Доста е! Нам ни треба нова енергија, нам ни треба нова влада која ќе обезбеди живот за сите, ќе ја врати правдата, достоинството и напредокот во Република Македонија. Нам ни треба живот и тоа живот овде во Македонија. Затоа во недела масовно, одлучно и храбро да се упатиме кон гласачките места и да заокружиме 4, за да ја вратиме правдата, да го вратиме животот и да ги вратиме парите назад кај граѓаните на Република Македонија. По 11 декември ја укинуваме радиодифузната такса. Ке ја вратиме ефтината тарифа на електричната енергија во Република Македонија. Секој ден по 2 часа, за викендот 24 часа. Така ќе ги намалиме трошоците за сметките за струја и повеќе пари ќе остануваат кај граѓаните. Ке воведеме праведни даноци. Сиромашните ке плаќаат помалку од богатите. На крајот од секоја година ке има поврат на 15% од данокот на додадена вредност. Секој граѓанин ке добие поврат со што ке добие една просечна плата на крајот од годината. Тоа значи нова енергија, тоа значи нов приход во едно семејство. Тоа значи поголема среќа, затоа што има и поголема екзистенција. Значи зголемена куповна моќ, повисок животен стандард. Меѓутоа, ќе значи и поголема фискална дисциплина во Република Македонија. А со тоа добиваат и граѓаните, и Република Македонија. Со намалувањата на трошоците, и со покачувањето на минималната и просечната плата во Република Македонија, ќе обезбедиме повисок животен стандард и посредни граѓани. Граѓаните ќе имаат повеќе пари за трошење и поголема куповна моќ. Ќе има пристоен живот во Скопје и во Република Македонија. Но животот, драги пријатели, без правда, не е сигурен живот. И затоа покрај животот мора да има и правда за сите, за секој граѓанин на Република Македонија, без разлика кој е, како ве и откаде е. Никој нема да биде над законот. Никој нема да нарачува пресуди и предмети кај суди. Ке има правда за сите. И тоа правда за сите подеднакво, правда која ќе суди по закон, а не по нарачки и наредби на Груевски.